Со филмот Господ постои, името е Петрунија на Теона Стругар Митевска, копродукција меѓу пет земји. Македонија ќе земе учество во главната програма на Берлинскиот филмски фестивал. Иако со малцинските копродукции имавме некоја случајна среќа или некој успех, сепак, после 25 години, за прв пат се случува македонски филм да влезе во официјална конкуренција на фестивал од А категорија, и тоа Берлин, кој е многу рестриктивен, многу избирлив и многу тежок за влегување. Ова е огромна радост за сите вистински професионалци и филмски работници. Филмот Господ постои, името ѝ е Петрунија, зборува за девојка во Штип која живее со своите родители и се обидува да најде работа. За време на празникот Водици се одлучува да скокне по крстот и проблемите почнуваат во тој миг кога ќе го фати и се соочува со реакциите. Чекај, ти си жена. И многу труд вложивме, многу некомпромисна уметност, многу љубов и многу мака. Во рекордно време, за 6 месеци, ние го склопивме буџетот, кој е околу 1.400.000 евра. Имавме добиено од агенцијата 30 милиони денари, што е околу 500.000 евра. За квалитетот на филмот, кој ќе има својата светска премиера во Берлин, сведочи огромниот интерес кај најголемите агенти за продажба. Во преговорите го избравме несилниот во моментов, францускиот пирамид, кој што застанува зад филмови кои одбележуваат врвната светска и европска кинематографија, вели Митевска.